Неопходен е сериозен пристап и почеток на системско решавање на проблемите и тоа веднаш и без одложување. Во програмата за модерно Скопје планирано е формирање на зелен совет. Тој ќе биде составен од експерти за животна средина и представници на невладиниот сектор, каде ќе се разгледуваат сите прашања од областа на екологијата и од областа на урбаниот хаос кој што во моментот владее во Скопје. Ќе се отвори зелена линија, каде граѓаните ќе можат да пријавуваат загадување, меѓутоа ќе можат да пријавуваат и инциденти од областа на животната средина, а инспекциските служби и интервентните тимови кои што ќе бидат на располагање на Скопјани, ќе превземат акција веднаш и тоа без одложување.